Одбојкарската федерација на Македонија и семејството Хаџи Илјотскиот Тетово во сабота на 27 април ќе го отвори 37-миот меморијален турнир во одбојка Бранко Хаџи Илјотски Чајка. Во 15 часот ќе се одигра надпреварот помеѓу Вардар Скопје и Лирија Жеровјане. А надпреварот меѓу Македонија Макс Струмица и Форца Волеј Скопје започнува во 17 часот и 30 минути. Ова е значи по традиција наш најодбојкарски турнир со години наназад. Можам слободно да кажам дека во задниве 10 години имаме се подобра и поквалитетна организација на турнир. Фамилијата Хаџилјовски, господинот Ивица Хаџилјовски, у задно време излагаат во пресред за потребите на Одбојкарската федерација на Македонија. Така да од меѓународен клубски турнир во машка категорија имавме периоди кога се организира и женски меѓународни надпревари, имавме периоди кога учествува и младинските селекции. Еден период тука беа сениорските репрезентации, ги спочитувавме буквално сите спортски работници од цела Македонија, организирајќи турнир за ветерани во машка и во женска категорија. За оваа година првпат се решивме да град Тетово ни биде домаќин на еден финален натпревар во куп. Значи град Тетово на 27-ми ќе биде домаќин. Натпреварите ќе се играат во Средно медицинско училиште Никола Штеин. По некоја моја слободна проценка, Тетово за прв пат ќе биде домаќин на еден ваков настан. Зборам од сите колективни спортови, вклучувајќи го и фудбалот, и ракометот, и кошаркава, и со одбојкава, фактички влагаме од Тетово. Град со голема одбојкарска традиција, градот кој потекнува Бранко Хаџилјовски Чајка, основоположник на одбојкарскиот спорт во Тетово и пошироко, еден светолик во македонскиот спорт, посебно во одбојката, едноставно човек кој заслужил да години наназад на еден ваков начин се подсетуваме на неговиот лик и дел. Оваа година Македонска одбојкарска федерација се реши да турнирот биде еднодневен, да фактички споиме две работи во едно, така да на тој еднодневниот турнир ќе имаме фактички финалните натпревари во завршницата на купот на Одбојкарска федерација на Македонија. Прв настан ќе биде машкото финале помеѓу одбојкарските клубови Вардар од Скопје и Лирија од Жеровјане. И вториот ќе биде женскиот куп помеѓу екипите на Форца Волеј од Скопје и Македонија Макс од Струмица. Повеќе чест ми е и задоволство ова што го прави семејството Хаџилјовски Чајка со помош на Одбојкарската федерација и Агенцијата за спорт и млади на Република Македонија. Задоволство ми е посебно што една традиција каде што сум настапувал како играч пред многу години на истиот овој турнир, сега сум во друго својство во организацијата и присутен сум. Значи, мислам дека се едни од ретки настани со толкава традиција и толку години што се одржуваат во Македонија. Уште еднашка благодарност до семејството Чајка и ве каниме сите на убав спортски ден во Тетово. Заблагодарувам на генералниот секретар на Одбојкарската федерација Зоран Карановиќ за поддршката комплетно што ја дава Одбојкарската федерација на овој турнир. Сакам да се заблагодарам и на Агенцијата за млади и спорт, бидејќи они секоја година традиционално го поддржуваат овој турнир. Сакам да искористам оваа можност да ја повикам цела македонска спортска јавност одбојкарска да оваа сабота дојдат во Тетово, да заедно ги проследиме овие прекрасни такмици, значи завршницата на купот на Македонија, кои ќе оваа година ќе се играат во чест на мојот покоен татко Бранко Хаџилјовски Чајка. Како и другите години, се надевам дека и ова ќе биде ден празник на одбојката во Република Македонија и ќе ми биде голема чест и задоволство да сите одбојкари, одбојкарски работници, идни одбојкари, значи деца, младинци, да присуствуваат на овој турнир и заедно да го одбележиме овој ден.